Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата 360 степени. Еве ги темите на кои се фокусираме. Случај надзор над Бехтел и Енка. По 3 месеци предистрага обвинителството на Ислам Абази успеало да ги обезбеди броевите од тендерите. Ресорот на Благој Бочварски пак упорно не одговара дали има друга фирма како Електра солушнс што добила лиценца за 3 работни дена. Конфузија околу оштетувањата на мостот Беласица. Колку што јас знам, а имам погледано најмалку 50 на трудови, на ваков тип на преднапрегање, силата во каблите не може да се докаже по експериментален пат. Мостот не е играчка, па сега ние да се заиграме малце околу него и да измислуваме разни теории приказни и да се залажуваме или било што да донесуваме погрешни заклучоци. There's an urgency for all politicians to show the citizens of North Macedonia they're committed to a future in Europe as part of creating a more prosperous, stable and fairer country where young people want to stay. Интервју со британскиот специјален пратеник за регионот Стјуарт Пич. Не се креве на прсти и не се дери. Што ти е преседано? И не драматизирај. А што не е глумец, што е? Не знам дека е зидар, глумец е. Саботажа. Почнуваме. Обединетото кралство, иако не е член на Европската Унија, е конзистентно во ставот дека иднината во ЕУ ја носи стабилноста што и треба на Северна Македонија. Вели во интервју за 360 степени специјалниот пратеник на британскиот премиер за Западен Балкан, лорд Стјуарт Пич. What kind of message you have for the public, but also for political leaders and representatives in the country concerning constitutional amendments? Recent polling indicates that many citizens have a very pessimistic outlook and further believe, and it's not just unique to this country, this beautiful country, that the economic situation, the standard of living will deteriorate. Therefore, there's an urgency for all politicians to show the citizens of North Macedonia they're committed to a future in Europe as part of creating a more prosperous, stable and fairer country where young people want to stay and build a better life. And I meet young people every time I come here and I'm very impressed by them. So my message is actually very simple. I urge all politicians to show unity and bring the necessary changes for North Macedonia to continue its long-awaited membership of the European Union. Целото интервју на Владимир Мирчевски со британскиот специјален пратеник за Западен Балкан ќе го видите подоцна во емисијата. Продолжуваме. По подолго време и се навраќаме на темата за проблематичниот избор на надзор над автопатските делници што треба да ги гради Бехтел и Енка. Прашавме во обвинителството докаде е предистрагата што ја отворија по серијата медиумски извештаи за спорни елементи во начинот на кој е избран и во договорот со конзорциумот предводен од ИРД инженеринг. Прашавме во јавното претпријатие за државни патишта дали колку пари му се префрлени на овој конзорциум. Досега отинели сеќе беше транспарентно, а што е најиндикативно, се уште трае нашата преписка со Министерството за транспорт во обид да дознаеме дали има друга фирма, слично на примерот на Електра солушнс, која за 3 работни дена добила лиценца за надзор. Александар Димитриевски. По 4 недели читање на новинарски истражувања, обвинителството се охрабри и отвори предмет за надзорот врз коридорите 8 и 10Д. За да се испитаат тврдењата изнесени во јавноста, отворен е предмет врз основа на допрен глас. Предметот е распореден кај надлежен јавен обвинител кој презема действија и ќе изврши проверки, пошто ќе донесе јавна обвинителска одлука за понатамошниот тек на постапката, велат од обвинителството. Ова беше главната вест на домашните медиуми на 28 март годинава. Од тогаш поминаа 2,5 месеци. И повеќе од доволно време за да прашаме што провери, што откри јавното обвинителство за гонење на организиран криминал. Ова се прашањата што ги поставивме. Во која фаза се наоѓа предметот во моментов? Дали извршен распит на лице или лица во врска со предметот? Дали се наредени вештачења или се прибрани докази? Дали е донесена јавна обвинителска одлука? Доколку досега не е донесена јавна обвинителска одлука,
дали основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција може да одговори? Кога може да се очекува такво нешто? На овие прашања, од обвинителството ни одговорија дека предметот е во предистражна постапка. Јавниот обвинител што постапува по предметот ги обезбеди броевите на огласите од сите јавни набавки поврзани со коридорите 8 и 10D и обезбеди пристап до базата на податоци на Бирото за јавни набавки и во моментов оваа документација и договорот се предмет на анализа на истражниот тим истражители од истражниот центар на ОЈО-ГОК што постапува во предметот. Бидејќи документацијата била обемна, од обвинителството за гонење на организиран криминал велат дека ќе им биде потребно време за анализа и проверка. За подсетување, токму 360 степени објави серија истражувачки истории во врска со јавната набавка на консултанти надзор над изградбата на автопатските делници од коридорите 8 и 10D, пред обвинителството да отвори предмет. Некои од нашите главни наоди беа дека во избраната понуда сумите за месечен надомес за експертските позиции се благоречено надуени. За пример, на автопатот Скопје-Блаце, главен надзорен инженер чини 2900 евра месечно. Надзорен инженер за животна средина чини 1600 евра месечно, а геометар чини 1300 евра месечно. На коридорите 8 и 10D, главен надзорен инженер чини 20.000 евра месечно. Надзорен инженер за животна средина чини 9000 евра, а геометар чини 5600 евра месечно. Понатаму, покажавме дека подпишаниот договор е во колизија со законите на класичната физика. Во договорот за надзорот, фирмата Електра солушнс декларирала дека има 27 перманентно вработени инженери. Но потоа, откривме дека во годината кога е подпишан договорот, според Централниот регистар, фирмата прикажала само 20 вработени, во просек. Па потоа, Електра солушнс ни испрати список според кој најголем дел од нејзините вработени се ангажирани без огласување во дополнително работно време над 40 часа. Тоа значи дека тие луѓе работат 40 часа неделно во други фирми, а во Електра солушнс имаат право да работат најмногу 10 часа во неделата. Проблемот со тој начин на ангажман е што и во понудата и во договорот за надзорот, фирмите добитнички си имаат обврзано дека експертите кои ги предложиле ќе бидат постојано на располагање на изведувачот на автопатите и тоа на терен. А како ќе бидат цело време на терен, ако 40 часа неделно работат во други фирми и не можат да бидат на две места истовремено? И не само тоа, откривме дека дел од предложените експерти всушност се обврзани дека ќе бидат 100% на располагање на други патишта кои се градат во моментов. Уште еден навиду мално интересен детаљ од целата сторија за надзорот е што една од фирмите од добитничкиот конзорциум немала лиценца кога бил отворен тендерот. Електра солушнс собрала луѓе и документација откако огласот бил распишан. Кога 360 степени праша во Ресорот на Благој Бочварски, кога Електра солушнс побарала, а кога ја добила лиценцата, го добивме следниот одговор. Компанијата Електра солушнс поднела барање за издавање на лиценца А Надзор на 27.9.2022 година. Истата лиценца е издадена на 3.10.2022 година. 1 и 2 октомври 2022 година беа викенд, што значи дека Електра солушнс ја добила лиценцата за 3 работни дена, ако се исклучат денот на поднесување и на издавање на лиценцата. Јас вадев лична карта пред извесен период и мене ми требаа 10 работни дена, како може една фирма да добие лиценца да биде надзор за 4 дена. Значи, најпрвен сакам да потенцирам дека надзор над изградбата на коридорот 8 и коридорот 10D е компанијата ИРД од Италија. За 4 дена друга фирма страна, дали има добиено лиценца во историјата? Од друга страна, сакам само да потенцирам дека ИРД е компанија која што е реномирана италијанска компанија и работи на многу проекти во државата. Нова гостување на ТВ Алсат пред 2 месеца, министерот Благој Бочварски беше прашан вкупно 4 пати дали некоја друга фирма добила А лиценца за надзор, толку брзо како Електра солушнс. 4 пати тој избегнуваше директен одговор. Уште тогаш почнавме постапка да ги обезбедиме податоците согласно Законот за пристап до информација од јавен карактер. Побаравме листа на сите компании што добиле таква лиценца А за надзор, заедно со датум на која аплицирале и датум на која добиле. На нашето барање Министерството за транспорт и врски одговори дека бараните информации ги има на нивната интернет страница.
Тоа е само делумно точно, бидејќи во јавно достапниот регистар на лиценци пишува кога правните лица добиле лиценца, но нема податок кога тие правни лица ја побарале лиценцата. Се жалевме и го добивме спорот пред Агенцијата за заштита на правото за слободен пристап. Тие го поништија првичното решение и побараа транспорт да одговори соодветно. Но и во повторената постапка, Министерството не го сподели податокот, кога аплицирале фирмите што имаат добиена лиценца за надзор. Објаснувањето овој пат беше: податоците од регистарот се прикажуваат одвоено по години и истите не содржат податок за тоа кога било поднесено барањето за нивно издавање. Дополнувањето на овој податок би значило создавање на нова информација. 360 степени поднесе нова жалба до агенцијата и чека ново решение. Основата е едноставна. Токму Министерството за транспорт во март ни одговори кога Електра солушнс побарала и кога добила лиценца. Ако еднаш не беше проблем да се сподели таков податок, што е толку тешко сега? Дали воопшто е почнат надзорот и дали им се исплатени пари? Од јавното претпријатие за државни патишта не ни одговорија. А веќе видовме, Министерството за транспорт го одбегнува одговорот. Дали некој друг толку брзо добил лиценца А за надзор како Електра солушнс? И додека, како што велат од обвинителството работат на случајот, се одржаат 3 церемонии за почеток на изградбата на коридорите, а со тоа, неверојатно, и за почеток на надзорот. Кучињата лаат, карванот се врви, гласи една стара народна. Помина речиси 1,5 месец од пожарот на мостот Беласица, важна сообраќајна точка во главниот град. Не само што не се знае кој го предизвика огнот и кога мостот евентуално ќе биде вратен во употреба, туку станува и конфузно дали воопшто ќе има веродостојна проценка на оштетувањето што го претрпел. Нашиот Михаил Милошевски трагаше по одговори од 3 страни. Од градоначалничката на Скопје Данила Арсовска, од човекот што ја води фирмата избрана да направи анализа Михаил Гаревски и од првиот човек на градежниот факултет Горан Марковски кој го спори пристапот на Гаревски. На 12 мај се случи голем пожар на мостот Беласица. Клучна сообраќајна артерија меѓу двата дела на Скопје што ги дели и реката Вардар. Мостот беше веднаш затворен се додека не се истражи дали е безбеден и ако не, што треба да се направи за да се поправи. На 20 мај градската власт соопшти дека избрала фирма што веќе прави експертиза. Експертизата што ќе направиме не би смело да биде повеќе од 20 на дена, но она ќе покаже дали нема да треба, ќе треба некоја можеби минимална санација. Помина не 20, туку 30 дена, а анализата не е готова. Значи, пуштањето на мостот и крајната визуелна инспекција на централниот дел може само да се направи кога ќе стане достапен тој централен дел, а и санацијата не може да се направи ако не се тргнат цекли. А иако експертизата се соочува со предизвик, градоначалничката Данила Арсовска викендов веќе отиде чекор понатаму. Прелиминарно оно кое што ќе го добиеме веќе утре, мене денеска ми јавија утре не во понеделник, денеска веќе ми јавија дека се готови со сите испитувања кои што се направени, е дека она кое што го имаме на мостот е практично нешто кое што ќе се санира многу брзо и многу едноставно и ние сметам дека веќе од нареднава недела можеме да го пуштиме во употреба и движењето. Веднаш по оваа изјава, Гаревски негираше дека извештајот ќе го поднесе денеска и дека мостот набрзо ќе биде во употреба. Па докаде се навистина анализите и кога Беласица повторно ќе ги врзуваат двата брега на Вардар? Движењето по мостот Беласица и понатаму е забрането, но таму повеќе ги нема полицајците кои ги одвраќаа граѓаните од намерата да поминат по него. Само декор се раѓасаните железни огради и бетонски плочи, бидејќи скопјани, кој пеш, кој со велосипед или мотор, безгрижно се движат по мост. Голем луѓе поминуваат константно, безбеден ли е мостот за... Па, ја мислам, сосем е безбеден за пешаци, но не е сериозно и не можам да кажам се уште дали е безбеден и за возило, особено кога ќе во овие
најпик часовите, кога практично целиот мост ќе има возила. Професорот и поранешен директор на Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија, а сега директор на приватниот Институт за сеизмички отпорни градби и климатски промени Михаил Гаревски, ја доби задачата од градот Скопје да изготви анализа со која ќе се утврдат штетите на мостот и поправките што евентуално би требало да се направат. Зошто доцни со извештајот откако самиот си постави рок од 20 дена за него? Наспроти тврдењата на градоначалничката Данела Арсовска дека извештајот ќе и биде предаден денеска. Гаревски одговара: документот е при крај и ќе биде готов најдоцна до крајот на месецов, а причината, вели, се предизвиците на терен. Значи, пуштањето на мостот и крајната визуелна инспекција на централниот дел може само да се направи кога ќе стане достапен тој централен дел, а тоа значи кога овие вагонетки ќе се оспособат да се движат, така да и ние ќе можеме да пристапиме таму, а они мора да си ги оспособат за да може да ги тргнат цевките. А и санацијата не може да се направи ако не се тргнат цевките. Според професорот Гаревски, она што се уште им представува проблем нему и на неговиот тим е тешката достапност на делотеренот, средината на мостот каде што всушност треба да се направат и најважните испитувања. Потребно е отстранување на цевките кои се наоѓаат под мостот, но СМ снабдување со топлина нема слух за барањата на експертите. И ме кажано уште пред 20 на дена дека мора да ги тргнат цевките за парно грејење, за да може да се направи во централниот дел и подобра инспекција, визуелна, а и да се земат соодветни склерометри и уште повеќе да може да се санира тоа што е неопходно. За разлика од Гаревски, токму функционерката што го најми, веќе го прогласи мостот за безбеден. Ќе треба да се направи некоја одредена санација која што се однесува практично на козметичко рефреширање на она кое што е отпаднато во делот на бетонот, меѓутоа сериозно во суштина нема ништо кое што влијае нити на стабилноста, нити на сигурноста, нити на безбедноста и тоа оно кое што е најважно за нас. Поранешниот директор на ИЗИС признава дека за конечната оценка клучна е состојбата на затегнатите челични кабли што се протегаат по должината на мостот и се задолжени за стабилноста. Според Гаревски постојат дилеми дали тие се ослабнати од пожарот, но според визуелните испитувања, вели, за сега делува дека немаат големо оштетување. Иако ги потенцира како клучен елемент, сепак вели дека за нив не може да се направат испитувања, спротивно на тврдењата на други експерти. Професорот Марковски, Добро. кој што каже дека ние немаме во земјава некоја лабораторија која што може да ги провери дали сајливе се попуштени или не, дека треба да се пратат во странство, па затоа прашувам дали... Видите, ја не знам на што мисли он. Ја 2-3 пати сум го слушнал, колку што ја знам, а имам погледано најмалку 50 на трудови, на ваков тип на преднапрегање, силата во каблите не може да се докаже по експериментален пат. Додека Гаревски вели дека испитувањата се можни само теоретски, а не во пракса, а градоначалничката Арсовска само што не тргнала да го пушти мостот, со диаметрално различен став е деканот на градежниот факултет при УКИМ, професорот Горан Марковски. Според него, има методи да се провери состојбата на сајлите, но тие може да се спроведат со помош на лаборатории што ги нема во земјава, а треба и време. Мостот не е играчка, па сега ние да се заиграме малце околу него и да измислуваме разни теории приказни и да се залажуваме или било што да донесуваме погрешни заклучоци. Постојат, тоа го тврдам од почетокот, постојат во странство институции, лаборатории кои што можат да утврдат со голема веројатност колкава температура е пристигната до каблите. Овие се составени од жици, се од постар тип. Марковски ја застапува оваа теза од првиот ден по пожарот, кога град Скопје првично се обрати за помош до градежниот факултет. Според професорот, токму резултатите за тоа дали и колку овие кабли се оштетени, би требало да ја дадат комплетната слика за тоа во која насока би се движеле работите, односно дали е потребна посериозна реконструкција на мостот или пак минорна. Додека не се направат овие испитувања, вели Марковски,
не може целосно да се утврди дали мостот е безбеден или не. Пуштањето во сообраќај на 2-1 половина лента го зголемува ризикот. Дали е некој подготвен да потпише дека мостот е безбеден, да по него се одвива сообраќај, без при тоа прецизно да се утврди она што мора да се утврди во овој случај, тоа е веќе работа на личен став и однос кон струката, однос кон знаењето, па и некаков етички, односно морален однос кон граѓаните. А повеќе од еден месец нема одговор ниту кој го запали мостот. Обвинителството отвори предмет, но сторителите се уште не се откриени. Се преземаат действија за утврдување дали пожарот бил резултат на кривично дело предизвикано од одредено лице. По преземање на неопходните действија на лице место, обвинителството даде дозвола да започне санацијата на мостот. Останува да се чека. Првенствено, да заврши анализата која според Гаревски треба да биде готова до крајот на месецов. Потоа, што ќе биде потегот на градските власти. А скопјани може да се радуваат што почнуваат годишните одмори, што пак значи помалку сообраќај, а со тоа и помала потреба од мостот Беласица. Барем до септември. Во 360 степени стигнавме до интервјуто на Владимир Мирчевски со специјалниот пратеник на британскиот премиер за Западен Балкан, лорд Стјуарт Пич, назначен на оваа позиција во декември 2021 година. Воздухопловниот маршал претходно беше председавач со воениот комитет на НАТО, највисок воен офицер на Алијансата и воен советник на генералниот секретар и на Северноатлантскиот совет. Имаше командна улога во силите на КФОР, како и во операциите во Афганистан, Ирак и Либија. Lord Pich, the main political topic in North Macedonia is the constitutional changes, something that needs to be done to move forward in the accession towards European Union, but for which there is no clear majority, no majority in the parliament. United Kingdom is not EU member, but strongly supports Macedonia's accession. What kind of message you have for the public, but also for political leaders and representatives in the country concerning constitutional amendments? Well, first of all, thank you for this opportunity. The UK has been very consistent that a future within the European Union brings the stability that North Macedonia and the entire region needs. And I'm very encouraged, since I was last here in March, by the recent meetings between the leaders and the flexibility that's starting to emerge. But I also would say, and your readers, your listeners, your watchers will know this, the recent polling indicates that many citizens have a very pessimistic outlook and further believe, and it's not just unique to this country, this beautiful country, that the economic situation, the standard of living will deteriorate. Therefore, there's an urgency for all politicians to show the citizens of North Macedonia they're committed to a future in Europe as part of creating a more prosperous, stable and fairer country where young people want to stay and build a better life. And I meet young people every time I come here and I'm very impressed by them. So my message is actually very simple. I urge all politicians to show unity and bring the necessary changes for North Macedonia to continue its long-awaited membership of the European Union. Is there another major concern or concern of official London about the situation in North Macedonia except the constitutional changes that you urge to be taken? We see North Macedonia as a very good example of regional stability. Your skilled diplomats and diplomacy has helped to resolve disagreements with neighbouring countries. And you've done it all through words, not through war. North Macedonia contributes to wider European security, taking its NATO commitments seriously, and I have this very strong memory of my time as the military head of NATO at the time when you joined the alliance, and you're a steadfast supporter on Ukraine. Foreign Minister Osmani is a very capable chairman of the Organisation for Security and Cooperation in Europe, precisely at a time when Russia is trying to undermine that organisation's consensus-based approach. But the message I hear from loud and clear from all walks of life in the country and the wider region is young people are leaving. I've said it already. It's out of lack of opportunities, feeling they're marginalised and can't succeed,
if they don't have the right political connections. Robust institutions, therefore, are needed. A strong civil society, healthy media landscape, and an effective judicial system must be prioritised as key elements for any prosperous and safe democracy. And we're very clear that external factors threaten this now. And I am being clear, this is about Russian influence. Disinformation, unrest. Then that means that reforms are necessary to make tough changes and stay on the EU path. The UK wants North Macedonia to nurture and promote the diverse multi-ethnic society that you become. And that is so important for this beautiful country. So we need you to continue to nurture that society. UK is at the forefront of tackling or battling Russian influence in the region. You mentioned that Russia is present here. Except disinformation, do you see any other vulnerable points where Kremlin maybe attempts to influence processes in North Macedonia? Well, again, let's be honest. We don't have to look very far to see the destabilizing role Russia can and has played both here and in the wider region. The very agreement, which I'm here to celebrate the 5 years of the Prespa Agreement, prompted a great deal of Russian meddling and orchestration of protests as they tried to block the compromise that you agreed very bravely with Greece. The government in Athens banned 4 Russian diplomats in response, and I see in Bosnia and Herzegovina how Moscow's fanned the flames of secession and sectarianism to undermine peace. The number and significance of cyber attacks has increased since Russia's illegal invasion of Ukraine. And the United Kingdom takes the threat from Russia extremely seriously and will continue to work with North Macedonia and all our NATO partners to bring our capability to bear against any adversary who seeks to undermine our collective security. Lord Pich, the most pressing issue in the region is the lack of dialogue, I would say, between Belgrade and Pristina. We have tensions in the north of Kosovo. The tensions are still very high. Do you think that this problem, this topic has the potential to destabilize the region and influence the region? It's a very important question. It is very important now to stop the violence and reduce the tension, to de-escalate. And the cycle of tension between Serbia and Kosovo needs to be calmed down for the benefit of all the countries of the region. Personally, I've engaged very intensively with the authorities in both countries in a balanced way and with all our significant partners in recent weeks. And my messages have been extremely clear to both sides. The action of the Kosovo government to impose the mayors in the municipal buildings by force 3 weeks ago was unwise and has had damaging consequences. I've been clear that the political leadership in both Kosovo and Serbia needs to focus on de-escalation of those tensions and, as you suggest in your question, return to the dialogue. We support the EU facilitated dialogue, which is aimed, of course, at securing a comprehensive, conclusive, legally binding arrangement. In simple words, normalisation, which benefits the citizens of both countries and, I think, crucially importantly, the whole region. When we speak about the region, how do you assess the situation in Montenegro and Bosnia and Herzegovina? Well, I've been in both countries recently, and every country faces challenges, and they are common to us all. The aggressive Russia, which I've already mentioned, seeking to destabilise, it's also accompanied by economic challenges, and parts of the political spectrum in many parts of Europe now which pursue nationalist policies and actually try and make division in society rather than bring society together. On the other hand, in Montenegro, in recent years, we've seen substantial political change from the Russian-inspired coup in 2016, but now more recently and happily, elections that have now followed both through a peaceful process and look strong and very well run. And as those coalition negotiations continue in Montenegro, I look forward to the formation of a new government with a fresh mandate. I very much enjoyed attending the inauguration of the president recently, and we continue to work with our friends in Montenegro on modernisation and reform for, again, Montenegro as a NATO ally's firm journey towards the Euro-Atlantic community and membership of the European Union. I'd just like to mention
something else about the region in terms of Bosnia and Herzegovina. I was there recently, and I must make clear that we see the secessionist words and behaviour of Republika Srpska as a threat to stability. These are dangerous talks, and they close the space for critical voices, and it's an attempt to cling to power. And all politicians must avoid language which strains a political environment and damages the future. There's an opportunity here for Bosnia and Herzegovina, and that new government needs to take that opportunity, turn it into advantage and deliver a better future for its people. That means reform, and it means starting the path to EU integration, and for that we need consensus. And I'm very clear as a frequent visitor to Bosnia and Herzegovina, your neighbour, one of your neighbours, that it's a very beautiful country, and that has to act as a responsible country for the future to make that better future reality. Back to the relations between UK and North Macedonia. United Kingdom is the second largest trade partner of North Macedonia. Has the partnership, trade and cooperation agreement between the two countries really replaced the Stabilization Association agreement? And is there a new interest for British investments in the country? The bilateral relationship, it's very strong. We have a very strong trade relationship, which is over £2 billion a year. The partnership, trade, cooperation agreement is very important to provide a framework which we can amend as we get closer. And the UK is very proud, and I made that clear in my speech in Skopje this week for the King's birthday event, that we are very proud to be one of the top foreign direct investors in North Macedonia. And it's serious investment, including in high technology, automotive sectors, mining, IT, consumer, retail, food and drink. And what does British business do? It brings very strong corporate and social responsibility, environmental standards, which are important to all of us, and it contributes to the overall stability in the business climate. And we are very excited that there'll be more opportunities in years to come. And so I'm very optimistic about the bilateral, because it helps to provide good, high quality jobs, which again is my constant theme throughout this interview, which helps to provide a better future for the wonderful, talented young people of this beautiful country. Lord Pich, thank you very much for this interview for 360. Thank you. По интервјуто со Стјуарт Пич, наред е новата саботажа. Хероите и личната омраза доведуваат до навистина абсурдни ситуации. Во стилот речи одречи, градоначалникот на Куманово ги доведе советниците во незавидна ситуација, ставајќи ги пред свршен чин. Еднаш да гласаат за змија, а по години и пол за магаре. Кој е за? 32 едногласно, благодарам. Констатирам дека со 17 гласа за, 15 против, нема воздржани, усвоена е предлог одлука за суспензија од примена на детален урбанистички план за дел од урбан блок 48. Иако тој бил наполно свесен што потпишал и какви објекти се предвидени во ДУП-от, изгледа не сватил кому всушност му овозможува да гради. Кога веќе разбрал, тогаш пупу не важи. И тие што до вчера возеа таксија, сега се најбогати луѓе во градот, па јас овде јавно да прашам, кој е УПМ груп, но вака не. На еден да му се стемни, на друг да му се раздени. Единствените на кои ќе им падне мрак на очи се кумановци, се неговиот ДУП. Имало пресметан урбан хаос, а сега без него не пресметана, ама милионска одштета за која тие ќе платат. Од джебот на прилепчани пак се фрлаат пари на лоши навики, ама барем за дружење. Главно собиралиште е во Прилепскиот водовод. Од друга страна пак трошите 40.000 денари за кафе куња. Тоа се 50 кила кафе месечно, 12.500 кафиња за во месецот. Па ги преотоваривте кафе куварките, имајте малку милост. По 20 кафиња дневно за секој вработен. Од толку кофеин се качува притисокот, а тој во Карпош и онака е постојано висок. Политичката нетрпеливост е во нагорен тренд, а главниот лик, кој што ја прави драмата, е веќе докажан на даските кои живот значат. Слушај, глумецу, престани да глумиш овде на говорница. Да, ми се подкреваш. Да,
да ни се подкреваш на прсти и да се дереш овде, не си у театар. Не си у театар. Ова е без преседан бе долу како. Не како без преседан. Не се креве на прсти и не се дери. Што ти е преседан? И не драматизирај. А што не е глумец, што е? Не знам дека е зидар, глумец е. Тој ми е колега советник тука. Колега советник по занимање глумец. Таква улога никогаш не би му била доверена на колегата од Кавадарци. Тој никако не успева да се сконцентрира и да испука цела една реченица без да утне. Оти тешко дека парастос може да се третира како момент за забава. Тука заедно со баташани, со кавадарчани, со повеќе нашите пријатели и со политичките партии заедно да го прославиме овој ден. Тоа што се чествува е историја, ама во Свети Николе таа се судира со политиката оти се инсистира на цело име и презиме, а не на скратеници и на половични форми. Нашата партија го носи името ВМРО ДПМН. Почитувајте го тоа. Ако ВМРО ви е свето нешто, не го прерипнувајте. Силно нека чука во вас, во секој од нас. Ќе ви реплицирав, ама од должна почит не реплицирав колку ни е свето. Префиксот ваш колку ми е свет и зошто не го користам за да не го сквернавам. И на крајот, после се работи само за гола политика преку која во предизборието сите се борат за истата цел. Едните за место под сонцето, а другите да се спасат од нив. Ни се стемна овде од вашите глупости и небулози. А за пратеници може ќе ве клатна листата. Кажете, ќе ви поможиме, нема да стануваме до. Да, и ќе куртулиме. И навистина, на многумина треба да им се помогне. Ама не вака, оти ептен, себично. Битола да се куртули, само Скопје да биде зијам. Благодарам што бевте со 360 степени. Пријатно до следното издание.